Продолжуваме со утринската програма, поточно со нашата утринска тема. Тема која што ќе посветиме на младите, бидејќи веќе подолго време сме соочени со проблемот на одливот на млади лица од нашата земја, се со цел да најдат подобри услови и за живот, и за работа, но и за продолжување на својата кариера, па и визија која што ја имаат во животот. Се менува општеството, но дали заедно со темпото и со овие промени се менува и начинот на работа, па и размислување на институциите и оние кои што се на незино чело. Ќе зборуваме повеќе за ова со оглед на тоа што веќе има неколку проекти кои што ги работи Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи. Поточно ги работеше и ги спроведе кон крајот на минатата година и донесоа резултати и анализи кои што говорат навистина многу. Директно зборуваат и младите и искрено кажуваат за потребите кои што ги имаат. Повеќе за ова и подетално со моите денешни гости. Во студиото заедно со мене се Данило Крстовски, кој што е претседател на Факултетското студентско собрание на правниот факултет, како и нашиот соговорник и во некои од минатите утрински теми кога сме зборувале за вакви слични теми, Бојан Кордалов, кој што е комуниколог, специјалист за односи со јавност и нови медиуми, но и претседател на Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Навистина важна тема, која што ќе ја позборуваме во продолжение, со оглед на тоа што според оние истражувања кои што ги имате и кои што се дел од проектот или проектите за кои ќе зборуваме, дојдено е до резултат дека скоро секој четврти млад човек се соочува со сиромаштија, но и од друга страна голем дел од нив го бараат своето решение или својот излез од она со кое што се соочуваат, а тоа е најчесто сиромаштијата, со, како велите и во дел од насловот на проектот, билет во еден правец. За жал со тоа се соочуваме во овој период и се од овие анализи, од овие истражувања се бараат решенија и се прави стратегија како би се задржале младите во нашата држава. Како се спроведе сето тоа и што всушност говорат младите и оние кои што се дели од ова факултетско собрание ќе позборуваме во продолжение. Зашто би започнале, Бојан, претпоставам со тебе во однос на организација, реализација и спроведување на проектите. Мислам дека факт е дека треба да зборуваме за резултати, односно за превземени мерки. Многу дебатираме, што е добро, и тоа е задача на нас како граѓански сектор. Институциите треба да сработат, треба да покажат и направат резултати. Конкретно, со еден од проектите за кои што спомнавте, професија на иднината, покажавме што е она кое што младите го бараат врз основа на процес во кој што тие беа вклучени и како дел млади активни и како граѓански организации, но и бизнес заедницата. Флексибилно работно време, можност за работа од дома, многу поволности за IT индустријата, но и поддршка за занаетчиите, здрава животна средина, добро здравство, добро образование, значи сет на мерки кои што ги бараат за да можат да се посветат да останат во Македонија, меѓутоа и да креираат подобри услови, бидејќи ако ние не разбереме дека вложувањето во младите е сегашност, а не иднина, и дека ако не разбереме дека влогот во младите луѓе и нивните потреби да го креираат општеството, тоа не значи влог вие да им кажете што сакаат, туку да всушност ги прашате или ги оставите да ја креираат сегашноста со тоа иднината, е всушност влог во државата, влог за нас. За 10, 15, 20 години дел од нас нема да се веќе толку активни или нема да се воопшто активни. А како општество ќе се креира зависи од колку сте вложиле, колку сте дале шанса на младите луѓе кои што се средно училиште, факултет, денеска и така натаму. Така што првата работа е таа, втората работа е вклученост. Значи, мора да се даде простор да младите луѓе бидат на масата на одлучување, меѓутоа и реално превземаат одговорност, а не да биде како што беше во наше време, па и дел денеска се слуша тоа, можеби ќе се погреши. Секој погрешил, а младите луѓе најмногу имаат право да погрешат. На крајот на криштата, колку грешки сме се изнагледале од возрастни луѓе, да не дадеме шанса на младите да одлучуваат, па можеби погрешат, но јас ве уверувам дека ќе направат многу подобри работи, е голема грешка. И третата последна работа за почеток, која што ни е многу важна во сите активности што ги спроведуваме, е да ги ставиме сите чинители на една маса да дискутираат. Значи така беше и тука, младите, од една страна и нивните организации, работодавачите, од друга страна, има разлики, меѓутоа кога седна, се согласија, најдоа решение, онаму каде што не успеа да се договорат, ја повика во наводници на поддршка државата, да се приклучи, односно да даде свој придонес со заедничките буџетски пари, како работите да се надмеват, од типот на платена пракса и слично.
Да, добро спомена Бојана, ако не се даде шанса на младите до тогаш како ќе се види нивниот квалитет и тоа кое што има да го покажат и да го дадат, а меѓу другото преку и грешките се стекнува искуството. Впрочем, и оние кои што се сега можеби повозрасни и работат одредени важни или клучни професии, сигурно направиле грешки во минатото и го стекнале искуството или она кое што се денес. Токму тоа ослободување или отстапување на просторот од институциите треба да создаде мотивацијата кај студентите и меѓу другото нивно задржување тука, за да можат да функционираат во добри услови, добри околности кои што сега за жал ги нема, барем така велат студентите. Така, денеска, како што споменавте вие и Бојан, денеска чинам како што одлуките во судниците се носат во името на граѓаните, чинам дека денешните политики, барам како што политичарите наговестуваат, се носат во името на младите. Би било малку популистички доколку политиките во името на младите се носат во името на младите без младите. И знаете, сето тоа, врз сето тоа, ставено и... Тоа фрустрирачки делува на младите, се носат одлуки во нивно име, не им се остапува простор тие да кажат. Без простор да на масата. Да. Меѓу другото и младите, особено студентите, чувствуваат недостиг од сигурност во однос на државата, во однос, например, еве најбаналниот момент со студентскиот оброк. Министерството најчесто знае да доцни студенти, никогаш не се сигурни дали оброкот кој што веќе го имаат планирано на некој начин ќе го добијат во тој рок каде што е пропишано да го добијат. На еден начин сметаме дека водејќи се нели се кој дневно го зборуваме тој словенечки студентски модел на високо образование и на поволности за студенти, но сепак ние сме многу далеко од тоа. За жал. И на еден начин вие не можете да ги форсирате студентите да прават добри работи, размислуваат и обштествено да размислуваат и обштествено одговорност за обштеството и за државата, кога вие не им оставате простор како индивидуи да се развијат во тоа обштество. И знаете, секогаш сум ја повторувал изреката на Кенеди дека не прашувај се што државата може да стори за тебе, прашај се што ти можеш да сториш за државата, но во последно време некако чинам повеќе би го цитирал Џинџич, кој што на еден начин ја парафразира оваа Кенедиева изјава и вели не прашувај се што ти можеш да направиш за државата, прашај се што можеш ти самиот за себе да направиш. И мислам дека треба да се водиме од некои си такви принципи на еден начин, не занемарувајќи го, реализмот, водејќи се од идеалистички пориви за да направиме едно подобро општество, подобра заедница за нас, за вас и за сите оние кои што ги сакаме и почитуваме во нашата држава. Така е. Со оглед на оние резултати кои што и заклучици до кои што е дојдено преку овие истражувања и анализи кои што ги правевте со проектите, рековме едно од нив е дека скоро секој четврти млад човек се соочува со сиромаштија, потоа дека всушност тие долгорочната невработеност влијае на оние вештини кои што ги имаат стекнато или ги знаат, вештини и знаења кои што избледуваат со текот на времето, доколку не се даде шансата тоа го спроведат и покажат дело. Законот на работни односи не е сопфатен и не одговара на она кое што е потреба на младите лица во однос на работните места и пандемијата со која што се соочивме во изминатиот период. Невработеноста е проблем, но не е само единствена причина. Ако гледаме од 2017 година е преполовена, односно од 52,3% на 28,3%, но тоа не го менува фактот дека многу млади се на прагот на сиромаштијата како причина број 1 или фактор број 1. Меѓу другите, покрај и економската криза со која што се соочуваме, споменавме недоволната доверба и недоволното функционирање на како што треба во здравствениот систем, грижата за животната средина и сето тоа кое што ги обесхрабрува младите или ги демотивира да тука продолжат со живење и со творење. Ако слушаме се повеќе разговори од типот на тоа дека ни отидоа луѓето и дека нема кој да ги продолжили наследи оние познати професори, доктори, значи личности од докторската, професорската и од многу други фели или области, тогаш зошто и покрај ваквите резултати и да речеме решенија на дело не се спроведе ништо во пракса? Би сакал да кажам дека резултати беа најавени уште во рамки на проектот. Конкретно Министерството за труд и социјална политика најави дека во рамки на промените на Законот за работни односи ќе предвиди 3 од барањата кои што се од страна на младите рефлектирани во полиси брифот што го направивме, тоа е флексибилна работа, можност за работа од далечина и поддршка за фриленсери. И тоа е еден конкретен резултат. Втората работа што исто така многу не охрабри
беше тоа што во собранието во Националниот совет за европски интеграции едногласно беше усвоен извештајот и препораките од сите пратеници, од пратенички од сите политички партии, испратен до владата на превземање на мерки. Конкретно, вице-премиерот потоа за европски прашања одржа и трибина, односно одржа настан заеднички, каде што се обврза дека ќе ги стави овие работи како приоритет многу брзо и да се действува. Работата е следна. Младите луѓе не можете да ги задржите, ќе си го најдат својот пат секако. Прашањето е дали ќе ги изгубиме или ќе се обидеме да ги мотивираме. Не можете да задржите. Знаете, предпоставувам, така било пред 20 години за мене, предпоставувам и денеска особено, кога некој млад човек ќе му кажете да остане дома или да по секоја цена се задржи, тоа е малце страшно. Значи, државата, институциите, организациите мора да ги мотивираат, да ги мотивираме младите луѓе, да им дадеме предуслови за да сакаат да останат тука, желба. Бидејќи најзастражувачките податоци не се за тоа колку млади луѓе сакаат да се иселат, па дури не се ни за колку се иселиле, иако се големи бројки. Да. За мене најзастрашувачкиот податок е колку млади луѓе сакаат да се вратат назад. И тука бројката е над 90% од луѓе што не сакаат. Значи велат, дали би се иселиле, да речеме 60, 70, 90, зависи по која анкета. Дали би се... Не. Значи, од тие што заминали или ќе заминат, дали би се вратиле, вели никогаш. Тоа е за мене најпоразително. Значи, понудата која што ја дава земјата, која што ја нудиме ние, е многу ниска. И тука мора многу да се работи. А како ќе се работи ако не ги ставиме младите напред, ако не се даде шанса, ако не се зборува за тоа и не се отстапи простор? Да. Тоа е единствената работа и тоа мора да се разбере. Јас би сакал да ви се заблагодарам и денеска, и вас како медиум, како утринска медија, и на вашите колешки колеги и од телевизијата, од другите, кои што навистина вложуваат оваа тема да избие на површината и на некој начин ја ставаат на агендата и на институциите, што е многу важно. Бидејќи, ако ние се бавиме само со која политичка партија е добра, која е лоша, кој направил или не направил криминал, кој сгрешил ова или она, кој е виновен за состојбите, уште толку ги губиме луѓето, особено младите. Така, а младите се приоритет и треба да бидат во првите точки на листата на институциите кои што се надлежни и одговорни да направат сето тоа кое што е потребно за да ги задржат младите. Од друга страна, кое што е важно, дека ние имаме многу дисфункционални системи во државата и ако се отстапи просторот на младите да се пробаат во тоа искуство и да се надоградат покрај своето знаење и вештина која што ги имаат па понатаму и со искуство, тие ќе имаат навистина тешка задача, бидејќи ќе треба многу работи кои што се вкоренети, а им треба промена да се направи истата. А како размислуваат на ова студентите? Вие веројатно имате и многу простор и начин на разговор на различни теми во факултетското собрание. Видете, првенствено би сакал да истакнам дека не треба да правиме компромис со нашата општествена состојба каква што е во моментов, бидејќи знаете, ние сме млади, ако сега не потекнеме колку што можеме некаде и да замижиме на некои си неправилности, не да замижиме типот да толерираме корупција, невладење на право и невладењето на правната држава, туку на еден начин да се избориме со демоните кои што владеат во нашето општество и нашата држава. Така да, видете, општествено и на ниво на студентите и на ниво на државата можам да констатирам дека постои летаргија и апатија кон активизмот на еден начин и кон сето тоа. Но видете, јас многу на тоа верувам дека короната на еден начин го услови и сиот тој процес на градење на еден начин на активизмот и така натаму и така натаму. И би рекол дека оптимистично е тоа и позитивно што ете од октомври па наваму, од кога веќе имаме настава по факултетите, најчесто имаме, знаете да има хибридна настава, односно нешто далече, нешто од факултет, но мислам дека полека почнуваме се до тоа да се враќа во живот на еден начин. Полека сите тела кои што се на факултетот ги наполнивме со студенти, студентите имаат добра комуникација со професорите, имаме добра комуникација и со универзитетското студентско собрание и со сите студентски собранија на единиците на Универзитетот Кирил Методи и на еден начин на таков начин го подигаме активизмот, свеста за факултетот, свеста за високото образование, па на крајот на денот и свеста за самите себе.
Да, и свеста за самите себе е особено важна во Особено ова време, каде што навистина е разнишено менталното здравје кај голем дел од младите. Тоа е една друга тема за која што ќе зборуваме, но ова за која денеска пак говориме има апсолутно влијание и врз менталното здравје. Оние кои што се заминуваат од државата и донесуваат одлуката која што воопшто не е лесна одлука, иако можеби сакаат нели по голема и по успешна перспектива или иднина која секој млад човек ја бара, сепак многумина кои што сакаат па и не можат тоа да го спроведат и тука апсолутно и тоа влијае на менталното здравје. Ако ги слушнеме младите, а вие ги слушате преку различните дебати и ако веќе тие јасно и искрено говорат и го кажуваат она кое што им е потребно, тогаш останува само работата на надлежните или на институциите. Бојан, вие и сте во комуникација, се разбира, и затоа и ги правите и сите овие проекти, но еден ваш личен впечаток или пак може и дел од она кое што и за воиднина се планира, бидејќи тоа е процес кој што оди чекор по чекор, но сепак треба да се видат резултати за да се стекне довербата кај младите. Апсолутно. Тоа е процес, но не треба да оди чекор по чекор, бидејќи доцнема. И не е флоскула, тука е факт. И бројките тоа го кажуваат. 100.000 млади иселени, никаква желба за останување во државата, никаква желба за враќање и така натаму. Има желба. Постои желба кај институциите и набројав неколку примери кај што на дело ни покажуваат, дури со конкретни мерки. Меѓутоа, мора да се осојузиме и заедно да работиме. Ова е тема која што бара акција, не е тема која што бара препукување, па дури и само дебата. Ние ќе правиме дебат и како граѓански сектор, и како медиуми ќе го меѓутоа државата мора да каже ајде акција. Тоа е првата работа. Втората работа, заедно со го спомена Данил, Универзитетското студентско собрание, веќе правиме еден мини проект, сами го иницираме, кој што означува можност да се мрежа, да се мечираат, спојат студенти, студентки со државни институции за пракса, ама не стандардна пракса која што значи само да се седи таму, туку врзана за конкретен резултат. Значи, например, двајца, тројца студенти и студенти доаѓаат во институција, преку хакатон се избираат на кои проблеми ќе работат и наоѓаат решение. Пример, дигитална архива и во овие 3 месеци треба да се овозможи сето тоа. Или пак институцијата има потреба од социјални медиуми поголема присутност помеѓу луѓето, а се креира начин како да се направат постови. Или пак има потреба од платформа на која што ќе може да генерира статистики или некои податоци слично, повторно се прави тоа. Значи, едноставно да се поврзат младите, особено студентите, студентките со државните институции и да направат конкретна промена. Бидејќи, ако само ги внесуваме младите во системот, од типот на дојди да научиш, јас се плашам дека многу често, ако го научат ова сега што сите ние го правиме, ќе биде погрешно. Ќе влезат во истата шема како и до сега. И така и се случува. Сега, ако сакаме да направиме промена, ајде да ги кажеме искрено проблемите и да ги побараме решението од младинска перспектива и да ги спроведеме. Тоа е нашиот следен чекор на ова поле, секако и многу други активности кои што ги планираме. Меѓутоа, знаете, полесно е да се прави се тоа кога имате поддршка и од младинските организации, и од младите, и од медиумите. Затоа уште еднаш се заблагодарувам, бидејќи не можеме сами и мора да прифатиме дека не смееме сами, затоа што резултати сами, еве, до каде ги стигнем. Така е. Јас уште едно прашање би упатила кон Данило, како некој кој што е председател на факултетско собрание, кој што има секојдневна комуникација со студентите и начинот на зборување во однос на конструктивни теми и секогаш инспиративни разговори кои што особено ги имаат младите. Тие имаат инспирација за многу нешта, ако зборуваме за различни теми. Рековме треба да се остави простор за тоа да го реализираат или да покажат својата креативност на тој начин. Но кои се оние ваши разговори во однос на тоа, ако ја споменеме и пандемијата која што не префрли на онлайн нели функционирање или едуцирање, тогаш флексибилноста ја споменавме или флексибилноста на работното време и работење од дома. Многу млади се префрлија и кон размислување на таков начин на професии, па дури ако зборуваме за излегување од нашата земја и работење за нашата земја, но надвор од границите на земјата. Така, видете, како најчести разговори кои што одат кај студентите, секако се нивните работни професии, како ја гледаат професијата и знаете и правничката, еве јас доаѓам од политички бекграунд, односно политичките науки. Секоја професија се модернизира на еден начин и вие може да бидете и да се спротивставувате и да не се спротивставувате на тоа, но тоа е еден факт. Сега,
Сметаме дека е потребно нели да имаме усогласени интереси со државата и така натаму, но видете, сметаме дека сакаме да твориме. Сакаме да ги искажуваме своето мислење, сакаме да се бориме за тоа што не нам во интерес на државата, во интерес на високото образование, факултетот и универзитетот и сеопшто. И сметам дека е потребно да уште повеќе на еден начин во соработка и со ректорати и деканати се бориме за тоа и на еден начин усогласиме и повисоки плати за особено да кажеме на еден начин за демонстраторите, асистентите и така натаму. Мислам дека ова е еден момент што недоволно се зборува во јавноста, барем во моментов, бидејќи сметам дека ако вие замислите да сте демонстратор или асистент во моментов на 22-24 години, тоа ви е моментот каде што вие најмногу треба да се изградите. А вие добивате најмалку паричен износ како надокнада за тоа, а сте во цудот на академската кариера и така натаму. Да, и нормално дека понатаму волјата за тоа кое што го прават ќе биде. Така, ја правите една дестимулација која што на долг рок не донесува ништо, можеби не донесува ништо, а на краток рок сосема ја убива желбата и пасијата за академската средина и така натаму. Ве води кон најти. Да. Ве води кон најти. Право ве води да се преквалификувате со курс. Јас верувам дека на нашата следна средба ќе имаме и подобри резултати, ќе видиме дека ете нешто почнува да се менува, како што вели Бојан малку побрзо чекор по чекор, бидејќи веќе доцнеме да им дозволиме на младите да творат и да креираат секој во својата област и да ги задржиме што е најважно во границите на нашата земја. Нека си шетаат тие надвор во светот, нели? Тоа е апсолутно нели еден мелем за душа кој што секој од нас го бара, но сепак да има билет во два правци, а не во еден. Така. Ви благодарам за вашето гостување и за тоа што денес имавме можност да ја отвориме и да зборуваме на оваа тема.